Изградбата на тротоарската површина на улицата Борис Крагер е дел од зголемените градежни активности на повеќето локации во населбата Сењак. Повеќе од 800.000 денари ќе бидат потрошени за поставување на павер елементи и уредување на една запоставена површина. Дел од оваа запоставена површина ќе обезбеди пешачки премин на пешаците и на луѓето кои што минуваат овде. Пред самата крстосница која што се наоѓа помеѓу улиците Сремски фронт и Борис Крагер во населбата Сењак, а дел, како што напоменав, уредување пред влезовите на стамбени згради на истата улица. Што според планот е предвидено да биде изградено во оваа населба? Е предвидено паркинг површини, предвидени се зелени површини, тротоарски површини, така да сето ова е предвидено согласно програмата и согласно буџетот на општина Штип и очекувам до крајот на оваа година сите активности кои што се започнати во населбата Сењак да бидат финализирани и завршени.